Денеска свечено беше пуштена во употреба новата детска градинка Кокичиња во населбата Оризари, која ќе работи во склоп на детската градинка Павлина Велјанова. На свеченоста присуствуваше дополнителниот заменик министер за труд и социјална политика Диме Спасов, кој го изрази задоволството што по две години напорна работа, денеска токму тој имаше можност да ја пушти во употреба новата детска градинка во Оризари. Проект кој што беше долгогодишно барање на жителите на ова населено место. Станува збор за населено место кое што е едно од најголемите или пак најголемо во општина Кочани, повеќе од 4,5 илјади жители живеат во Оризари. Токму и тоа ја наметна потребата од детска градинка за ова населено место. Како што кажав, граѓаните веќе подолг временски период има барање до министерството. Заедно со општината изнајдовме средства и во 2014-тата започнавме со активности за обезбедување на објект, негова санација, реконструкција, реновирање и во 2015-тата опремување на овој објект. За денес да присуствуваме на свеченото отворање на оваа детска градинка со капацитет за 50 дечиња. Вкупно средства кои што се обезбедени од министерството и општината се во износ од околу 3 милиони денари. На свеченоста присуствуваше и градоначалникот Ратко Димитровски, кој изјави дека сето ова се должи на одличната соработка помеѓу општината и Министерството за труд и социјална политика. Ова е еден проект заеднички помеѓу општината Кочани и Министерството за труд и социјална политика, односно со општината и владата на Република Македонија, и ова е продолжение на претходните акции кои што ги имавме, како што беше отварањето на градинката во селото Бели, имаме сега во Оризари, понатаму имаме во план да истата таква група формираме и во селото Тркање како поголемо населено место и очекувам дека ќе оваа соработка која што имаме мощне квалитетна ќе продолжи и во понатамошниот период. До сега има запишано 35 дечиња од населбата Оризари и Прибачево, а објектот има капацитет да згрижи 50-тина дечиња, изјави директорката Лидија Серафимова. Придобивките од отварањето на овој објект се на страна на градинката во поглед на овозможување на нови постоечки капацитети за згрижување на поголем број на деца и на страната на родителите, жители на Оризари, во поглед на обезбедување на потребите. Децата да бидат згрижени и да биде реализиран воспитно-образовниот процес во близина на нивните живеалишта. Почетокот го означивме со капацитетот околу 35 деца. Се надеваме дека во блиска иднина проектираниот капацитет ќе продолжи да се обезбедува со вкупно 50 деца, ќе обезбедиме нови вработувања за да ги згрижиме децата кои што се на листа на чекање во градот Кочани и овде во Оризари. Министерството за труд и социјална политика ќе продолжи со градење на детски градинки во поголемите населени места во државата, се со цел на сите дечиња да им се обезбедат подобри услови.